Во 19-тиот ден на месец декември се празнува споменот на Свети Никола Чудотворец и архиепископ Мирликийски. Овој славен светител бил син единец на богати родители, жители на градот Патара во малоазиската област Ликија. На крштевањето го добил името Никола, што значи народен победник. Се замонашил во манастирот Нов Сион, а набргу бил ракоположен за свештеномонах. Во родното место уште како млад се прочул по своето милосрдие, раздавајќи го целото семејно наследство на сиромашните и бедните. Иако имал голема желба да се повлече во тишина заради молитвен подвиг, Божјата промисла за него била поинаква. Тој бил повикан на подвиг меѓу народот и избран за архиепископ на градот Мир во Ликија. Милостив и мудар, бил вистински пастир на своето стадо. Во времето на гонењата на христијаните бил затворан, но и тогаш непрестано го сведочел Бога и поучувал на вистинолюбивост. Како јасен светилник на верата, учествувал на Првиот Вселенски собор и со голема ревност го одбранил православното учење. За светител Божи бил сметан уште за време на неговиот земски живот. Вистинит и правдолюбив, бргу посредувал за верните, избавувајќи ги од секаква неволја. Спасувал повеќе луѓе од незаслужена казна и многу пати им помагал на морепловците, давениците, патниците, болните. По упокојувањето во 343-та година пред Господа, продолжил уште повеќе да се застапува и со многубројни чуда да им помага на луѓето. И денес, краиштата на земјата ги знаат чудотворствата и застапништвата негови. Токму затоа во нашата земја многубројни се црквите посветени на светиот Никола. Овој топол и брз помошник на народот, многумина го почитуваат за личен и семеен заштитник, а посебно е славен како патрон на градови и села. Свети Никола е најчесто празнувана слава во Македонија.